Единствената велосипедска патека во Тетово која се протега долж булеварот Маршал Тито, честопати е узурпирана. Далибор Спасовски, како дел од Тетовскиот велосипедски клуб, вели дека е многу тешко да се вози низ градот, бидејќи на патеката има различни пречки кои го отежнуваат движењето, а во другите делови од градот пак мора да возат на улица заедно со автомобилите. Немајќи соодветна инфраструктура, велосипедистите ги избираат планините како место за рекреација. Воопшто нема велосипедски патеки во нашиот град и вистински предизвик е со велосипед да се излезе надвор од нашиот град. Веќе кога ќе излеземе од градот е убаво за возење. По примерот на другите градови, тетовските велосипедисти бараат велосипедски патеки. Надлежните да направат планински патеки за возење во обдешните рекреативно-туристички места, како Бањиче и Попова Шапка. По примерот на другите градови, како што прави Скопје, имам информација дека на кај Водно има многу убави стази направено за велосипедизам, така даваме предлог да еве местноста Бањиче да ни направат една патека за велосипедизам или пак Попова Шапка. Спасовски, кој воедно е долгогодишен спортист, вели дека придобивките за здравјето, но и за животната средина од возењето велосипед се големи. Факт е дека во последните години се поголем број граѓани покажуваат интерес за овој тип на рекреација, па упатува апел до надлежните да покажат поголем интерес за овозможување подобри услови. Апел до надлежните да посветат малку повеќе внимание, затоа што гледаме дека моментално има експанзија, огромен развој на велосипедизмот во Македонија, па зошто секој еден што има велосипед да не се чувствува убаво на него?